Еве и денеска, традиционално, рекол, девети пат подред, по повод Меѓународниот ден на лицата со хендикеп или лицата со посебни потреби, Општина Струмица заедно со нив дебатира во период на носење на буџетот за нивните потреби, за нивните пречки во секојдневието со кои што се соочуваат и согласно нашите надлежности како општина, како би можеле да ги отстраниме или решиме, барем во поголем дел. Ова помина веќе во традиција. Јас сум многу среќен и задоволен заради тоа што по пат на ваков дијалог и дебата, навистина ние од општинските служби увидуваме со кои вистински проблеми се среќаваат лицата со посебни потреби во општина Струмица, па би рекол дури и во Струмичкиот регион, а исто така и тие може да знаат кои се тие надлежности на општината, за да можеме да ги отстраниме токму тие пречки со кои што се соочуваат овој дел на нашите граѓани. Се надевам дека и денеска по пат на дебата ќе ги утврдиме и взаемно ќе ги поклопиме и нашите плански согледувања за наредната 2014 година, а секако и нивните потреби со кои што се соочуваат. Во тоа име би сакал да ја искористам приликата да го честитам Меѓународниот ден на лицата со инвалидитет или лицата со посебни потреби.